Да имаме, ве разбирам, но не заборавајте дека тие уредби ќе ги дефинира некој кој не е, може да влезе во оваа формулација студент со посебни достигнувања и затоа јас постојано повикувам дека е крајно време нашите државни секретари да не бидат политички субјекти, туку да бидат дел од стручната фела, како што е на Запад. Тогаш, можеби, оценувањето би било друго. Ама кога имате политичари и партиски луѓе кои имаат комплекс од оние со посебни достигнувања и резултати, не верувам дека во уредбите ќе го конкретизираат тоа така како што вие мислите. Затоа е можеби најдобро да ги обврземе во законот, па вие да останете запаметен како некој кој што предност дава на стручноста и компетентноста, а не на статусот министер. Благодарам.